почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Денешната пародија, организирана од локалниот клуб на социјалдемократската младина, има за цел да ги подсети граѓаните на општина Прилеп што ВМРО-ДПМНЕ и вети пред локалните избори, а што досега остварено тоа. Господинот градоначалник доби мандат од граѓаните на Прилеп со лажни ветувања дека од Прилеп ќе направи европски град. Град пример за цела Македонија. Вети дека ќе изгради затворен олимписки базен, нова современа автобуска станица, 7 спортски сали, 7 тениски игралишта и така натаму. Господин Ристески, во европските градови поставувањето на водоводни или канализационни мрежи се врши преку ноќ. И тоа се прави квалитетно со цел да издржи барем во наредните 20 години. А не како вас и вашите блиски фирми на вашата партија да копате и прекупувате една иста улица по неколку пати. Од вашата добра намера да го направите Прилеп град пример, не остана една улица по која може слободно да се вози. Сакаме да ги подсетиме граѓаните на општина Прилеп дека ВМРО-ДПМНЕ и Мариан Истински на претходните локални избори не ветија дека ќе поскапат. Прво, сметките за комунални услуги поскапеа на два пати, еднаш 55% и сега 20%. Второ, зголемена е цената за закуп на тезгите за текстил за над 80%. Трето, зголемување на цената за уредување градежно земјиште до 40%. Четврто, зголемување над 25% на цената за комунална такса за користење на простор пред деловен простор. Пето, зголемување на давачка за одржување на гробно место. И на крајот, сакаме до градоначалникот Ристески, до владачката ВМРО-ДПМНЕ, да упатиме една порака. Господа, постојано ќе бидете посетувани од нас за оно што го ветите, а не го остварувате. Благодарам.